Сметам дека поминавме 4 години и докажавме дека добро се справуваме со нашите обврски. За прв пат Битола имаше можност да биде потранспарентна. Откривме премногу злоупотреба на финансиски средства, како во спортот, така и во јавните претпријатија. Имавме шанса да видиме на една од седниците на Комисијата за спорт како претседателот на ФК Пелистер и сам даде изјава како тие земале некакви пари на рака. За жал, јавното обвинителство сѐ уште нема покренато постапка, иако истиот тој призна дека се шират такви гласини. Барем по допрен глас можеше обвинителството да покрене некаква постапка и да се види каква е работата во фудбалскиот клуб. И исто така објавивме за многу, многу, многу злоупотребени финансиски средства во јавните претпријатија, како и во зоолошката. Последните денови имавме шанса да видиме како се злоупотребуваат финансиски средства и во зоолошката. Дури има и индиции дека директорот нападнал вработен физички. Несомнено е дека